Наградата за животно дело гемиџии годинава ќе ја поделат докторот невропсихијатар Јордан Јовев и актерот и во моментов директор на Велешки театар Јордан Витанов. Советот на општина Велес на денешната 26-та седница ги прифати предлозите на Комисијата за општествени дејности за доделување на награда за животно дело гемиџии и деветоноемвриски признанија. Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска и заменик министерот Драган Недељковиќ се овогодинешните добитници на спомен плакети кои ги добиваат за културно воздигнување и изградба на новата театарска зграда. Спомен плакета ќе му биде доделена и на ансамблот Керамичар за промоција на Велес во сите овие години преку настапите на многобројните концерти дома и во странство. Компанијата Хемомак пестициди и локалната библиотека Гоце Делчев ќе добијат деветоноемвриски благодарници. Пофалници пак ќе им бидат доделени на музичарот Петре Штериов и истражувачот, хроничар и сликар Љупчо Данов. Кирил Дончов, студент на Филозофскиот факултет, одсек Историја на уметноста, кој има просек 10,00 во досегашното студирање, годинава е прогласен за најстудент и ќе ја добие наградата професор доктор Ѓорѓи Шоптрајанов. На денешната седница советниците едногласно ги прифатија предлозите на Комисијата за општествени дејности. Наградите ќе бидат врачени на свечената седница по повод 9 ноември, денот на општина Велес, кога ќе биде одбележан јубилеот 70 години од ослободувањето на градот.